такви гости во продолжение. Се селиме малку во светот на спортот, заради тоа што нашиот следен гостин ни доаѓа од редовите на Кошаркарскиот клуб Работнички. Ќе ми биде задоволство да зборуваме не само за неговата успешна спортска кариера, туку и за сето она што го прави надвор од терените, а тоа е пред се за доброто на младите луѓе и средината и општеството во кое што живее. Да, не сите оние кои што се јавни личности или успешни во сферата во која што работат се подготвени и влијанието и тоа што нели го носат со себе да го пренесат и на оние на кои што им е најпотребно. Знаеме дека имаме такви категории на кои што во секој време им е добра дојдена помош од различен тип, но секогаш мотивацијата, инспирацијата да се остваруваат своите желби, своите цели во животот, веројатно дека најдобро ја носат и ја пренесуваат токму ваквите личности. За сите негови активности, за сето она што го прави тука кај нас во Македонија, ќе дознаете во следните минути. Затоа ми е драго во студиото на Македонија денес да му посакам добре ден на Маркус Гинјард. Добри дојде. Заедно со нас е и Атанас, јас би рекла пријател на Македонија денес. Редовно во текст со нашите добри и убави настани во општеството, исто такви личности, па драго ми е што си со нас во студиото. Денеска и во улога на преведувач. Да. Ви благодарам. Ајде, ти давам предност. You got a very nice intro, man. From Jana, yeah. Добро, ајде најнапред барем накратко. Маркус веќе подолго време функционира тука кај нас во Македонија, како што реков во редовите на Кошаркарскиот клуб Работнички. Какво е чувството и колку е задоволен после целото искуство кое што го има на меѓународната сцена, да биде тука во Скопје, да живее и да работи нормално, да си ја надградува понатаму својата професионална кариера? So what's the feeling and how do you feel here in Skopje after your international career and everything? And how do you adapt to the city and to Работнички? I feel great here. It's been a wonderful season so far. It's been an easy transition for me. I'm very used to, coming to a new place and starting to feel comfortable and, learning about the people and the culture and, my team. And it's just been a great experience so far. Everything is good, and I'm excited to finish strong here in Skopje. Значи, како што рече Маркус, на него многу му е лесно да се прилагоди на Скопје, посебно поради неговата интернационална кариера, пошто многу патува. Има одлична сезона до сега, зборот и статистички податоци. Има и многу му е драго што можеше да ја запознае културата на Македонија и на Скопје и да се запознае со својот тим и да го достигне тоа кај што се сега. Јас кажав во мојата најава, не сите луѓе кои што се познати, кои што се успешни, кои што имаат моќ да пренесуваат нели сето тоа кој што го носат како искуство, тоа и го прават. Нормално дека има такви што не се заинтересирани во таа сфера да функционираат, но сепак тој го искористува своето искуство и своето име за да може да им помогне и да ги мотивира младите. Мене ме интересира од каде доаѓа таа желба. Во спортот е благодарение на своето семејство и на своите најблиски, но пред се за него, кои биле личностите кои што најмногу го мотивирале и му помогнале во неговиот пат? I know the answer to this one. Just kidding. So, as you know, a lot of people that are in sports or in politics or whatever, they don't use the opportunity to help around the community and everything. We know that you draw your energy and your motivation from your family. But is there more people that inspire you to do this that you do, helping young kids? Yes, there's a lot of people that have inspired me to do this, and too many to name, but I was very lucky when I was young to be around people who were in places that I wanted to be, other professional athletes, other people that were leaders in the community, and I was lucky to spend time with them when I was young. And I saw from a very young age that they also spent time giving back to the community and trying to influence the younger generations to do bigger and better things with their life. So for me, it was very easy, to continue this, let's say, tradition of giving back and trying to, really motivate the youth. Значи, како што кажа Маркус, многу луѓе му помогнале во тоа да научи да и дава на заедницата. Толку многу што не може и да ги именува сите, но најголем дел од тоа се неговата фамилија.
се дружел и другарувал со многу лидери во неговата заедница, со многу спортисти и атлетичари кои давале на децата, им помагале, и му помагале и на него. И од таму потекнува таа инспирација и затоа му е на него лесно да се види со младите луѓе да биде добар човек во заедницата кај што е сега. Дали може да се сетиме како започна активностите на Маркус тука кај нас во Македонија и како на почетокот беа прифатени неговите идеи? Претпоставам дека мора да има тим луѓе поддржувачи кои што ќе бидат дел од целата оваа приказна за да може тој да ги оствари посакуваните цели и да им помага на младите. How did you start here in Macedonia, and what was the team that helped you out during the events that were organized, the kids that you visit, and etc.? So how did I start here? Yeah. How did I come to Macedonia to play? Yeah, not just to play, to help out with the young kids and everything. You know, this was, again, just an idea that I had, you know, to start with, you know, some of the kids, you know, in the local area, just to spend time with them, just to meet with them, to play basketball with them. Again, you know, just wanted to spend some time with them and just show them that there's people out there that care about them, that are hoping that they do good things. And, you know, luckily I was able to, you know, get some of the younger players from Работнички to help me in one of the events. And, you know, it's just been great to have support from a lot of people in the community. Значи Маркус имаше можноста и да има поддршка и од неговиот тим додека ги организираше настаните со некои млади деца. Идејата му доаѓа од самото тоа што и тој кога бил млад му помагале на него и сака да им покаже на децата дека има луѓе кои се грижат за нив и за нивната иднина. Па таа беше и целта на настаните кои ги организиравме заедно со тоа што прво бевме во домот за деца 11 октомври, потоа ги собравме сите младинци кои што се од КК Работнички да донесат подароци. Таа беше иницијативата на давање, не само да бидат со Маркус, туку да дадат подароци. Во меѓувреме тие се дружеа, играа кошарка, мала слободни удари, така и имаше малку храна. Воедно ги собравме самите подароци и после 4 или 5 дена ги однесовме кај децата од СОС детско село со кои разговаравме повторно за нивната иднина и за тоа како може да ги остварат со ништата кои Маркус ги има остварено за него. Да, еве ги гледаме сликите и инсертите, дел од атмосферата што се случуваше на овие настани. Оно што следно сакам да го прашам Маркус да ги прокоментира реакциите на најмладите. Јас претпоставам дека оние кои што го сакаат спортот, ја сакаат кошарката, навиваат за Работнички. Логично дека го сакаат и него како личност. Кои се можеби најинтересните реакции, најчестите прашања што децата му ги поставуваат тогаш кога ќе се сретнат со него? What are the most interesting questions and reactions that you get from the kids that, you know, like sports and meet you? Probably just, you know, where I've been, you know, where I've played, where this game of basketball has taken me, you know, favorite teams to play against. You know, they always ask, you know, if I've played against some, you know, big teams that maybe they recognize or where I'm from. You know, a lot of people are pretty interested to hear that I'm from Washington, D.C. I get a lot of different questions, and but they're all pretty interesting, but I always I'm very happy to answer them because, again, I remember being a kid and asking those same questions to people that I was looking up to, so I just think it's great to be able to spend time with them and to answer these questions for them. Најчесто ме прашуваат, Маркус, го прашуваат од каде потекнува, го прашуваат за Вашингтон, каде играл кошарка надвор од Македонија, за тоа дали играл со некои познати тимови, посебно во НБА лигата. I would like to add something. Yeah, sure. Секогаш прашуваат дали го знае Майкл Джордан, значи секогаш. Добива такви прашања и многу е среќен да одговори на нив поради тоа што и он поставувал такви прашања, бил заинтересиран. Значи, децата имаат таа енергија кога ќе го видат него или кога ќе видат друг спортист или позната личност.
ја пренесуваат таа енергија, ако не им возвратиш, тие ќе ја изгубат. Па затоа секој пат е среќен да им одговара на прашањата. Да, сакам уште малку околу таа комуникација, посебно со децата што го сакаат спортот. Знаеме дека во светот на спортот и покрај тоа што се она што ние го гледаме изгледа убаво и сакаме да го гледаме и следиме, но за спортистите не е така лесно. Ова е еден посебен простор и посебен свет, кои совети најчесто им ги дава на тие што сакаат некогаш да бидат успешни спортисти или конкретно успешни во светот на кошарката. What are your advices for kids that wanna do sports, just sports, not other things? Well, the first thing I would say is that you should also do some other things, not just sport. But for the people who really are interested and want to focus on sport, just, in my opinion, treat it like anything else you want to become really good at. You know, you have to do it a lot. You have to practice a lot. You have to put a lot of energy into it. You have to put a lot of focus into it. Something that you have to do every day, you know, to try to get better, to try to put yourself in a position to reach your goals. You know, it's something that you have to work for every day. So it's no different than someone who wants to be a lawyer or someone who wants to be a doctor. It's the same mentality. Some of the same things that make you successful as a sportsman will make you successful, you know, as a regular person as well. Некои од клучните карактеристики што ќе го направат човек добар спортист, ќе го направат и добра личност или добар професионалец. Маркус верува дека треба да работиш и други работи покрај тоа што ти е целта, дека треба да работиш многу за тоа што го сакаш, треба да имаш добар фокус и многу енергија да посветиш на тренинзи, на вежбање, на читање, на учење, за да станеш тоа што го сакаш, тоест да го оствариш својот сон. Би сакала малку да прокоментира и нашата кошаркарска сцена. Кажавме, богата кариера досегашна, меѓународна, нешто што сосема се разликува од ова што се случува кај нас, но сепак, ете, кои се неговите мислења и неговите впечатоци за она што сега се случува со кошарката во Македонија? So what are your thoughts about basketball in Macedonia right now? Right now, Yeah. you know, the top teams here in Macedonia are very competitive, and I think that everybody who's watching basketball here in Macedonia can see that. The bottom half of the league, I'd say, is not very competitive. I don't know how it's been here in the past. I'm sure that everyone feels, you know, the same about the situation this year, but I'm still excited about, you know, the teams that are going to be competing for the championship. It's going to be exciting, it's going to be competitive, and I'm really looking forward to it. Да, гледаме и некои инсерти од она што се случува на теренот. Сега сакаме коментар нормално и за кошаркарскиот клуб Работнички, за нормално оние кои што живеат во Скопје и го сакаат својот град. Знаеме дека тој е обележен на нашиот град. Си има своји навивачи, навивачка група, таму видовме и слиги каде што Маркус нели онака малку поблиску со нив се слика, разменува искуства и така натаму. Какво е чувството? Дали е всушност тој свесен за позицијата која што си ја има овој клуб тука кај нас во Скопје? Нормално колку луѓето го сакаат и навиваат за него. So, do you know how popular, let's say, Работнички is, and are you aware of the popularity and the, let's say, the celebrity you are here in Macedonia? I've definitely heard, you know, a lot about Работнички from, you know, people in the community. I know that traditionally they've won, I think, 15 championships here in Macedonia. I know that, you know, historically they are the biggest basketball organization here, and unfortunately I can't really feel the same way that people, you know, who are here, who have lived here their whole life, you know, I don't have that feeling, but I do understand that it's a very big thing for this club to be fighting for another championship, and again, I'm just very excited to be a part of a team that has a great opportunity to bring Работнички back to the top where I think they belong. Да, според, добро, ќе дадеме простор да Атанас да ни преведе што кажа Маркус. Да, преведам. Знае колку е голем, Маркус кажува дека знае дека колку е голем Работнички, ако не бил тука 15 години да го почувствува тоа или да го постигне тој тие 15 титули и шампионати. Свесен е дека е во тим кој што се труди да го постигне најдоброто за повторно Работнички да го земе шампионатот и оваа година. Да,
Тоа е логично моето следно прашање. Како очекува да ја финишираат сезонава? Секако дека навивачите очекуваат титула, па дали може уште од сега да се зборува или да се даваат, ајде така да кажам, ветувања како би завршила оваа сезона? What are your expectations for the end of the season, and most of your fans expect for you to win, and even the public? But we know you can't talk, for the future. But what are your expectations? Well, first, I expect, just like the fans and the supporters of our club, I expect a championship this season. There's no question about that. There's no, nobody's hiding from this. This is what we expect, as a team, as an organization. And after that, we have to see what happens. You really never know what can happen. If I'm going to be back here in Skopje or not, we don't know. But again, the main focus right now is our task in front of us, which is, to win a championship. Значи, како и сите тоа што го очекуваат и Маркус тоа го очекува за Работнички, а тоа е да го освојат шампионатот и да го земат трофејот. Не е сигурен во тоа што ќе се случува во иднина, можеби да се врати тука во Македонија, но сега за сега главен фокус е трофејот на Македонската кошаркарска лига. Добро, ќе имаме само уште малку простор околу она што се негови следни активности. Практично главната тема поради која што денеска сте мои гости, тоа е неговата работа и желба да ги мотивира да им помага пред се на најмладите во нашето општество. Секако дека морам да прашам за нашето градско дерби Работнички МЗТ. Да, како ги доживува овие надпревари? Секако за публиката најинтересни и најтензични, но претпоставам дека и кај нив во тимот е посебно чувството тогаш кога се игра против МЗТ. So how do you feel when the derby is on, when Работнички MZT play? How is the feeling also in the team before the game? It's a great game to play in. I think everybody who's been a part of it knows that it's a special game. There's some great energy in this matchup. And for me, I really enjoy every time we get to play. So I'm excited for this next game. I hope that it won't be the last time that we play them. But, everybody looks at this game as a special game, but at the same time, it's the next game. So we have to prepare for this game just like we would any other game. But there's no question that we're going to enjoy this game this week. And, we're excited about this battle for Skopje, which I like to call the battle, for Skopje. But it's a great game. I'm excited and really looking forward to it. Значи, за Маркус ова е одлична утакмица, као и за сите нас. Многу е среќен што може да учествува таа битка за Скопје, помеѓу Работнички и МЗТ. Се подготвуваат како и секоја друга утакмица, пошто знаат дека мора да дадат се од себе на секоја утакмица за да победат. Но чувството за време на самиот надпревар и малку пред надпреварот има многу енергија, многу напомпаност и со нетрпение очекуваат да започнат и да играат. Бидејќи само уште неколку минутки имаме до крајот, споменавме што досега Маркус направи како активности вон теренот, средби со дечињата од 11 октомври, СС Детско село, тука и турнирот кој што се случуваше во Нова, така со меѓународен карактер. Како и да е, сосема за крај сакам да прашам дали понатаму планира да живее и да работи со ова темпо, не само успешно на теренот, туку и надвор од него и да помага секако онаму каде што е најпотребно. Младите се иднината, па верувам дека ќе има желба и понатаму да им помага токму нив. Yeah, so you've done a lot and played a lot. It's a big championship. Do you plan to do this in the same tempo as you did here in Macedonia? Because we know that kids are our future, and you gave a lot to them, and it probably took some of your time, but do you plan to do the same tempo all over again? Yes, absolutely. Like you said, the youth, the kids are our future. So we have to invest in them. We have to spend time with them. We have to support them and motivate them, inspire them. So I think it's important for all of us to think about it, to take some time and some energy out of whatever it is we're doing in our lives to give back to the kids. There's no question that it's one of the most important things for the world moving forward, for our future.
Да, за Маркус не е прашање тоа дека децата не се најважното нешто за нашата иднина на општеството и на целиот свет, и треба сите помалку да оделуваме време за да инвестираме во нив, да ги мотивираме, да им дадеме енергија за да го направат тоа што сакаат да го направат, да го достигнат својот сон. Така, јас од срце ќе ви се заблагодарам пред се што одвоивте време ово утро да ми бидете гости. Го знаеме кој е темпото и на Маркус, па и на Атанас. Да, тука се обврските, ќе посакам многу среќа на професионално поле и конечно нормално титула на крајот од оваа сезона. За убави нешто и убави активности се гледаме, се надевам, повторно во Македонија денес. Обавезно. Ви благодарам многу од срце. Да, Маркус Гинјард ово утро во Македонија денес заедно со нашиот драг пријател Атанас зборувавме за неговата професионална кариера, но и за активностите надвор од теренот, секогаш расположен да помага на најмладите, секако да ги мотивира кон остварување на своите животни цели. Ви благодарам што ово утро сте со нас. Знаете дека имаме уште содржини подготвено за вас, нашите гледачи. Правиме кратка пауза, а потоа се враќаме во студиото со новите теми во Македонија денес. Trying to let you